Полицијата интензивно работи на идентификување и пронаоѓање на напаѓачите кои пред 2 дена брутално го претепаа легендарниот македонски алпинист, 67-годишниот Јован Поповски. Од Министерството за внатрешни работи за телевизија Нова велат дека се уште трагаат по сторителите и активно се работи за целосно расветлување на случајот. Според првичните сознанија, напаѓачите по кои трага МВР се лица на возраст од околу 20-40 години. Познатиот македонски алпинист се здобил со тешки телесни повреди, скршеница на нос, рака и ребра, откако завчера бил нападнат од 2 лица, кои предходно му се заканиле затоа што за кризата во кафеански муабет ја обвинил СДСМ. Според информациите, додека Поповски седел во една позната скопска кафеана со пријател, едно од лицата што седеле на масата зад него го запрашало: «Ти да не си вамаровец?», на што Јован одговорил: «Не сум вамаровец, а не сум ни предавник». Потоа алпинистот излегол од гостилницата со намера да си оди дома, но лицата што седеле на масата зад него тргнале по него и го нападнале, а во моментот собственикот на гостилницата заедно со третото лице кое било со напаѓачите се обиделе да ги оттргнат насилниците. Тогаш нападнатиот почнал да трча со цел да избега, но насилниците повторно го фатиле и продолжиле да го удираат со тупаници и клоци во пределот на главата и телото по што избегале. Поповски со возило на итна медицинска помош бил пренесен во ургентниот центар, каде што лекарите констатирале тешки телесни повреди и бил задржан на лекување. Светски признатиот научник, академикот и пријател на Поповски, Горас Росоклија, на својот Facebook профил објави детали за случајот. Објаснува дека Јован седел во гостилницата Гурман и разговарал за кризата во Македонија со газдата и со еден другар. На соседната маса седеле двајца кои му се заканиле, затоа што за кризата го обвинува СДСМ. Јован тргнал дома од Гурман кон Буњаковец преку Капиштец. Во темниот простор кај Капиштец го стигнале и го претепале како што вика, не мислејќи дали ќе го убијат, пишува Росоклија во својот статус на Facebook. Тој порачува дека од напишаното, паметните ќе заклучат до што води создадената атмосфера во земјата, а глупавите, како што вели, ќе заклучат дека напишаното, а не постапките, создава немири. Росоклија подсетува дека Поповски ги водеше сите македонски алпинистички експедиции на сите врвови на светот, заклучно со Монт Еверест кога загина Димитар Илиевски Мурато, и безброј пати гордоста и достоинството на македонецот ги ставил пред интересот на собствениот живот.